116 лица со диабет, од кои 45.000 се на постојана инсулинска терапија, а од нив дури 600 се деца до 18 годишна возраст, имаат секојдневна борба за собствениот живот заради недостигот од потребната терапија. Освен терапијата, дефицитарни се и лентите кои за лицата со диабет тип 2 ги имало повремено, а додека за оние со диабет тип 1 речи си и да ги немало воопшто. Ништо подобра не била состојбата и со така наречените сензори, кои ги немаат воопшто, како и со глукомерите, кои не ги добиле дури 3 месеци, а додека позитивната листа на лекови пак не била променета цели 15 години, реагираат од Сојузот на диабетичари на Македонија. Видете, тоа е многу лоша состојба, не само за самото лице, туку и за семејството, тоа се трауми. Компликациите, односно комбарцитетите, но постојано растат. Тоа значи инфаркти, мозочни удари, кетоацитози, диабетични стапала, ретинопатии. Тоа како нема и се одложува тоа лечењето, третманот, веднаш имате компликација на краток рок. Кога велиме тип 1 диабетес, значи велиме, мислиме на пациенти кои се на интензивирана инсулинска терапија, односно без инсулинска терапија не може да живеат повеќе од 1 месец. Она што во моментот нам најмногу не засега, односно дечињата со диабетес, е, како што кажи председателот на Сојузот на Сдруженија на диабетичарија, да има редовна инсулинска терапија за сите пациенти, на кои што се на инсулинска терапија, меѓутоа и недостигот на тие сензори кои што служат за континуирано мониторирање на гликемија. Секаде во светот тие станаа нормална пракса во третманот на диабетесот. Воопшто сме немале сензори. Ковид пандемијата на годишно ниво дури двојно го зголемила бројот на деца со диабет тип 1. Бројот од 30 до 40 деца пред пандемијата се искачи на 70 до 80 деца после ковидот, вели Димитриевска. Според неа, физичката активност на лицата со диабетес представува базичен предуслов за успешно справување со секојдневните предизвици на диабетисот и овозможува нормален начин на живот. Заради загрижувачкиот пораст на бројот на лица со диабет и со цел поголема нивна едукација, при справувањето со својата здравствена состојба, од 1 март отворено е и првото онлайн советувалиште за лица со диабет, организирано од Клиничката болница за ендокринологија.